Мермерната скулптура на богот на виното Дионис ги воодушевила младите археолози кои во локалитетот Стоби, кои се на летната интернационална школа за теренска археологија, ја ископале скулптурата. Таа е изработена во третиот век од нашата ера, а била пронајдена во урната куќа од шестиот век. Скулптурата била употребена како градежен материјал. Продолжуваме со конзервација и реконструкција на дел од театарот, на сценскиот простор, на рампата позади вас, значи има практично промени во поголем спектар во самиот театар и на самиот локалитет. Работиме на промена на движење по самиот локалитет. Ваквото богатство го дополнува синонимот на тиквешијата за виното. Богот на виното им донесе среќа на археолозите. Премиерот Зоран Заев и министерот за култура Хисни Исмаили ветија дека Стоби ќе стане белек во археологијата и ќе живее со посетата на туристите и жителите на Македонија. Значајноста на Стоби се огледа во тоа што таа е денеска метната во светските карти на археолошки наоѓалишта, еден од главните центри, и самата посетеност која од ден на ден се зголемува благодарение на откривањето на новите артефакти укажува на тоа дека, како што добив податокот, минатата година имало 19.000 посетители. Тоа би бил крстосница на сите трговски и геополитички случувања. Приказните за статуата, мозаиците, овдешните театри може да ги дознаете секој ден од 8 до 20 часот, да поминете едно прекрасно поминато време, да се вратите во минатото и да ги слушнете интересните приказни.